Во врска со јавно искажаните ставови на митрополитот Преспанско-Пелагониски Петар, сметаме дека се прави огромна штета, бидејќи се искажуваат тешки клевети, навреди и невистини во врска со луѓето кои дојдоа на собирите за да искажат свој став во врска со изборот на митрополит на Дебарско-Кичевската епархија. Сметаме дека не е во ред таквиот однос. Сметаме дека голем дел од паствата на Македонската православна црква длабоко е навреден. Не е во ред таквиот однос и не се очекува од митрополит и епископ на Македонската православна црква да дава такви изјави и да завзема такви тешки ставови и такви клевети спрема духовните чеда на Македонската православна црква. Како луѓе кои излеговме на собир да кажеме дека сметаме дека се прави голема неправда спрема епископот Партени. Втората работа која сакавме да ја кажеме е дека епископот Партени е во секој случај достоен да биде митрополит на Дебарско-Кичевската епархија. Ништо друго не кажавме. Протестите, односно, се извинувам, собирите беа многу мирни, достоинствени, во духот на учењето на православната црква. Сакаме да искажеме наш став дека немаме ништо против никого, нити против кандидатот професорот Ѓорѓи, односно сега веќе замонашениот Георги. Имаме високо мислење за него, сметаме дека е човек кој е долго време во црквата, меѓутоа сметаме дека со ваквиот пристап кон решавање на проблемите се прави една голема неправда. Посебно се прави неправда спрема епископот Партени, бидејќи тој е долго време во црквата, долго време е викарен епископ во Дебарско-Кичевската епархија и има зад себе оставено голем број на дела. Значи, Евангелието ни дава слобода слободно да го искажеме својот став. Нема ништо погрешно во тоа да се искаже ставот. Нема ништо погрешно во тоа да се каже она што се мисли. Ние го кажавме тоа најдостоинствено, на еден евангелски начин. Ќе кажам дека на собирите излегоа луѓе од целата епархија, од сите градови, и од Кичево, и од Дебар, и од Охрид, и од Струга. Луѓе кои нешто значат во општеството, од доктори, стоматолози, правници, општествени луѓе, луѓе кои се на некакви општествени позиции, меѓутоа не заслуживме, ниту еден од нас не заслужи такви тешки зборови, такви тешки клевети, кои беа упатени од митрополитот Петар кон нас. Сметаме дека ова не му е прв пат на митрополитот Петар со вакви тешки зборови да се обраќа кон паствата и мислам дека ова е апсолутно недозволиво.